Ништо не мислиш. Народе! Денес попладне во 5 сатот сето село да излезе на Мировичина краста и да го пречека социјализмот! Ај да видиме што ѓавол е тоа социјализам. Што сака нека биде, ама не може народот без вера. Да е кабил под фустан ќе се скрие, ама ќе се прекрсти. Што сака нека биде, ама нешто ќе биде кога ќе се здружи сиромав со сиром. Не знам, ама есента веќе одминува, а ние пак ќе го слушаме самата за социјализмот. Ќе умреме, што ѓавол е тоа социјализмот, не видовме. Кога стамот зборува за социјализам, само Моне кога е пијан го разбира и ниша со главата. Стамот, нека му се крсти на социјализмот. Ние само името му го знаеме, а тој од преку пет мориња донесени конзерви јаде. Веќе не преселат. Социјализам се градело таму каде што било рамно, во Војводина. Нека се заврти земјава, јас не мрдам од местово. Е, не мрдаш ден, не мрдаш два. Ќе легнеш и нема кој да те носи на гробишта. Море, државата отворено не те остава. Да, си има некој план, штом не сели. Каква политичка врска има дали штиците ќе ги изделка нас, те мои, или на мајка му некој од комбинатот? Очигледно заиграла некоја посилна рака. Некој големец од Скопје го рекол тоа. Жито не расте по плоштадите. Дај ми ти мене доктор, дај ми учител. Мене не ми треба политички секретар да ми кажува што било политички правилно или неправилно. Отвори ми ти мене дуќан да има каде да купам сол. Револуцијата не велеше земјата на градот. Крајот е во мотиката. Селанецот не смее да мрдне од земјата. Ти си секретар, отвори ги очите. Немаш два кубика дрва, веќе се отворил дрвен комбинат. Знаеш ли колку секири стојат фрлени в село? Колку земја остана така? А тебе ти седат како господа 500 души без работа. Не ѝ прилега на револуцијата да го брка селанецот од земјата. Ќе се кае. Другари, зошто молчите? Ова е партиски состанок. Изјаснете се. Какви другари? Што ни готвите? Стамат избега. Отиде да ја предаде планината. Го нема и Киро. Сигурно и тој отишол по него. Значи отишол да не предаде нас. У мене, Доне, ама у мене и стамат. Ќе ни ја пратат војската и ќе не запалат. Оставете ја планината, сето ова ко ветар ќе појде. Е, нема така да биде. Тие што ќе дошле од фабрика да си се вратат назад. Тој што си е народен пратеник, нека си остане народен пратеник. Тој што си е комитет, нека си остане комитет. А чија е планината, негова нека си остане. Да го стасаме стамат. Другари, тука е спасот. Сами да се расправиме со тие другари што ќе дојдат од град по планината. Да им кажеме дека нам ни требаат уште три планиње и дека имаме снага и раце да ги работиме. Да го стасуваме стамат и Киро, велиш. Ама ако не затворат, долу народната власт. Да тргнеме сето село, другари. Тој што се плаши, нека си остане дома. Така е. Утре нам на комунистите ќе ни се смеат. Никој нема да ни верува. Мораме сите в планина и таму да се расправиме. Комитетот на телефон. Дојде конечната одлука. И? Како што решивме, планината уште веднаш ќе се префрли во надлежност на комбинатот. И? И тоа е, како што гледаш, ништо ненормално. Молам? Утре ќе дојдат на синорот другарот претседател на околијата и другарите од комитетот и комбинатот. Треба да извршите примопредавање на планината. Тоа мора да биде една мала свеченост. Во својот говор ќе ја поздравиш одлуката и ќе го истакнеш нејзиното големо значење. Да, но тоа без мене. Револуцијата наредува, не јас. И јас знам што е тоа револуција. И мојата крв е отруена од неа. Но тоа без мене. Револуцијата наредува. Без мене! Јас наредувам. Наредувајте! Сите наредувајте! Тоа јадете го селото! Берете ум. Ако не ме пуштите веднаш, сите ќе настрадате. Цело село ќе настрада. Разберете! Ќе ни ја земат планината! Јас сакав да ја сочувам планината за вас.